надвор од меѓуетничкиот корпус? Едноставно е одговорот. Одговорот е што ДПМНЕ е блокирана партија. Тоа е партија која служи за спас на петорица од нивното мафијашко раководство. Тоа е партија која служи само за тоа во овој момент. Целата нејзина изборна мобилизација беше насочена кон спас на раководството или кон control damage, да го намалат штетата која може кон неа да се настане. Она е неупотреблива партија во смисла на водење политика. Они водат, они се бават со политика на приватизација криминална, и тоа во мал дел, во мал слој кон нив, и тој клиентелизам кој го создаваат, и второ, заштита на групата на власт. Они се неупотребливи во реформска ситуација сега во овој момент. Тие можеш да ги гледаш како уште една македонска партија во власта. Меѓутоа, тоа не е партија во власта. Тоа е вирус во власта. Таа служи за блокирање на власта и спасување на своето мафијашко раководство. Ништо за друго таа партија во овој период, веројатно 5 години, 4 години напред, нема да служи. Таа нема политички програм. И кризата која доведе оваа земја на граница на егзистенција е сериозна. Шум, и тоа сега не сакам да ги извлекувам тие општи ставови. Меѓутоа, многу ме нервира. Например, навистина се жестам, кога ВМРОвската клиентела, од кои тие луѓе биле во, знаете, која држава се правела, без ВМРО. Тие деца биле во гимназија или во основна школа. Тие се продаваат некаква визија за македонштина и Македонија, која е паразитска визија. Они не учествувале во ништо. ВМРО не учествуваше во создавање оваа држава. Ја разбирам да они да ја создале оваа држава, па ние со избори сме им ја зеле, само момент. Ова ВМРО. Не, не, ова ВМРО. Па да сме им ја зеле, па сега они нешто се бунат че ја продадеме. А они не учествувале ни во 44-та создавање, тоа е лева антифашистичка коалиција. И тогаш и сега. И сега кога држа, и 91-ва исто така. Не може со два говора на Љупчо Георгиевски да се создаде независна држава, бе, чо. Тоа едно е говор, друго е они да се обидат да ја создадат, да се судрат со ИНА. Ние ќе бевме или Српска република, или ќе имавме уште проблем со поделбата до ден денес. Они не можат, немаат капацитет, и тоа историски се гледа кај ВМРО, за создавање на држава. И едната, и другата е создадена од друг блок македонски сили. И сега, кога државата е во криза, истиот тој блок, левоцентристички, антифашистички, ќе ја вади од криза. Не може ВМРО тоа да го направи. Они се само паразити врз македонштината и терминот Македонија. И тоа нонстоп го користат. И тоа ме нервира. Кои се тие да ми кажат мене кој сум ја, дали сум ја предаден, дали сум ја кој ништо не учествува во ништо.